Труење со храна е причината за смртта на 36-годишната жена и нејзината 4-годишна керка во Тетовското село Слатино, потврди првичниот обдукциски наод. 9-годишниот син кој има благи симптоми на труење во добра здравствена состојба, а таткото најверојатно не ја консумирал затруената храна. Кој е изворот на токсините допрва ќе се утврдува, а по наредба на обвинителството земени се мостри од секој види тип на храна што биле затекнати во семејната куќа. Според информациите на Телма, патолозите исклучиле дека станува збор за отровни печорки. Исто така земени се примероци од крв и урина од таткото и синот, како и примероци од желудникот на починатите. Првичните сознанија од наредената обдукција упатуваат на труење како веројатна причина за смрт на лицата. Па од починатите се земени примероци за дополнителни токсиколошки анализи со цел да се утврди причината за труењето. Кај починатите не се пронајдени други траги на насилство. Од Институтот за судска медицина го информирале Тетовското обвинителство дека комплетните конечни резултати од анализата на примероците и материјалот од починатите ќе бидат готови за неколку дена. И тогаш се очекува да се прецизира изворот на труењето и начинот на кој отровите биле внесени во телото. Во текот на утрешниот ден треба да бидат готови резултатите од анализата на 9-годишниот син, кој инаку вчера и завчера не се појавил на училиште и останал дома, со што ќе се има појасна слика за тоа што се случувало во семејната куќа во Тетовското село Слатино. Според информациите на Телма, во куќата на семејството Шазивар имало храна во многу лоша состојба, со поминат рок и очигледни знаци на скапување. Тим од Институтот за јавно здравје земал примероци, а анализата би требало да биде готова до крајот на неделата. Таткото, 50-годишниот Ракип Шазивари, се уште е во полициска станица и до крајот на денот од обвинителството треба да се донесе одлука дали ќе биде задржан или пак пуштен да се замине. А извори од истрагата велат дека засега против него нема никакви докази за евентуална вина. Мештаните во Слатино се децидни дека 50-годишниот татко е невин и додаваат дека пред 20-тина години тој имал слична трагедија, сообраќајна незгода во која загинале неколку членови на неговото семејство, а тој останал, речиси парализиран и не може да се движи без помагала. Телата на починатите мајка и керка денеска ќе бидат предадени на семејството и погребани на локалните гробишта во селото Слатино.